Почитувани добровечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистина на канал 5 телевизија. Вечерва со господја Арта Билјали Зендели, добровечер. Добровечер. И Петар Богоевски, добровечер. Добровечер. Да. Благодарам на покана. Благодарам. И сакам да ја пофалам ваша уредувачка политика да организирате вакви ТВ соочувања, кои сум убеден дека предонесуваат кон сериозен развој демократски на македонското општество. Добро, и благодарам. Зашто нема и друга можност каде да пред јавноста дебатираме. Така, благодарам, тоа ни е нашата работа и се трудиме секогаш да го направиме тоа секако во интерес на јавноста. Ајде да почнеме тоа што е најново вечерва, тоа е извештајот на Европската комисија, нели за сите земји аспиранти за Европската унија. Тоа што може да го видиме според контурите е практично исти извештај го имаме како изминатите години, со големи критики за фундаментите, за темелните вредности, за немањето со одветна правна држава, за криминалот и за корупцијата. Вие доаѓате од ДУИ, партија која што без малку 20 години беше на власт. Која е вашата одговорност, зошто години наназад имаме вакви лоши извештаи? Очигледно, според овој извештај, но и според минатите, потребно е да се направат суштински реформи. И ние како партија, например, во врска особено со судството и јавното обвинителство како дел од правосудството, одамна сме предложиле закон за ветинг на сите суди, јавни обвинители и носители на други јавни функции, вклучувајќи ги и политичарите. Меѓутоа, тој закон, за жал, се уште е некаде во собранието, но никако да оживее таа потреба и таа иницијатива за ветинг. Јас и како правник, како Арта Билјали, како професор по кривично процесно право и како членка на ДУИ, навистина мислам дека реформите во правосудството треба да бидат темелни, сеопфатни и знам дека тоа може би ќе одземе одредено време, како што беше случајот со Албанија, меѓутоа потребно е да се започне. Без да се започне, никогаш нема да можеме да кажеме дека еве се реформира. Да, ово што го кажате се одлично, меѓутоа може би да го каже некој член на некоја невладина организација, на некоја блупринт група за реформи во судството, меѓутоа вие бевте дел од власт, уште еднаш ќе кажам скоро 20 години, бевте раководевте со многу моќни министерства, да. Ги имавте сите алатки на власта, доколку сакавте нешто вистински да направите во оваа насока, да направите. Еве, освен што сте предложиле закон кој што не знам зошто не ви го прифатиле, што друго имате направено? Или не направено за да бидеме сега нова дереже? Значи, законот кој што ние не сме го ветингот, например, како пример и како предлог, како иницијатива на ДУИ, се знае со колку гласови и со какво гласање поминуваат законите. За жал, ДУИ максимум од гласови го имаше до сега 20 и иницијативите секојаш треба да се поддржат и од поголемата политичка партија на власт. Нашата иницијатива не е прифатена, но пак и уште настојуваме на тоа дека ќе треба да се вистински да се реформира правосудството. Значи вие 20 години имате еден обид само за закон, но се не тоа е тоа. Не е тоа само обид, туку тоа е обид кој што дава извонредни примери во Албанија, која што пред 2-3 недели се оддели од пакетот со Република Македонија и продолжи на патот кон евроинтеграциите. Јас мислам дека развојот на правосудството таму, случаите кои што ги гони СПАК после еден добар на суди и на јавни обвинители, даде свој придонес во таа тоа исчекорување на Албанија. Така. Кон во оваа насака, вие сте дел од Европскиот фронт. Дали ја знаете информацијата, да речеме ние што новинари, што секако ја знаеме, дека кога беше идејата за ветинг во судството, токму од Брисел, од местото каде што треба да биме, ни беше сугерирано тоа да не го правиме, бидејќи во Албанија дало многу лоши резултати. Во еден момент изгубија над 40% судиите и беа заглавени. Јас знам оваа информација и меѓутоа, ако се гледа крајот на овој процес во Албанија, може би од Брисел малку претеруваа со таквите изјави, понекогаш подобро е да не ги имаме некои носители на функции и да почнеме од почеток, отколку само да им именуваме. Значи, слепо сме ги слушали, сега да кажете. Да, да, како ги знам овие информации, да, да. Отколку само да им ги именуваме местата од кривиче, од судски совет на јавно обвинителски совет, од совет на јавни обвинители во, не знам, во Новен суд и така натаму. Мислам дека така не може решение да се изнајде. Добро, вие гледате некаква одговорност, да речеме, кај партијата ДУИ и кај другите партии што веат дел од власта, што имаме вакви извештаи? Јас прво гледам одговорност и кај Европската унија и други странски партнери кои редовно не подсветуваат за партизација на судството, а во исто време кочат процеси за департизација на судството.
или премалчуваат еклатантни примери на партизација. Ја ќе ви дадам еден личен пример. Јас, кога бев изложен на тие, знаете, прогоните кои ги правеше Спасовски за мене, бев на кривичен суд и до судивката седеше подпредседателот на младите од ДУИ. Окей си е дечкото, сега не спомнувам име, не сакам да изложувам човек кој не е присутен. И сега викам, што бара политичко лице на, во судница, во место на судија. Ми беше објаснето дека е студент или посетува наставата на Академијата за судии и обвинители и се подготвува за судија. Ете, тоа не е во ред. Не е во ред политички функционери да бидат или скоро сите фамилии од ДУИ, на функционерите на ДУИ, станаа судии или обвинители, по еден член од семејството. И ја поминаа ниста Академијата. Ете, тоа не е во ред и таа е сериозна забелешка. Ми е мило со него дебатираме вака како со вас политички, да учествуваме во парламент, да учествуваме во политичка битка, ама не ни доликува на нас да бидеме судии или обвинители. Ако сме се определили за политика и политички функции, тоаш не може да бараме учество во судската, се извинувам, власт, бидејќи таа треба да биде навистина департизирана. И тука е таа Александар Замерка. Партизацијата на судството, тоа не е само на ДУИ дело, учествуваат сите партии во тоа, меѓутоа ДУИ е една од партиите кој предничи во тој процес. И мислам дека департизација или ќе направиме, или судство нема да имаме. А ЕУ ќе ни пишува вакви извештаи уште години наред. Добро, ако добро ве разбирам, вие велите дека од ДУИ не правеле или немало обиди за некакви реформи и преку ветинг во судството, туку тие буквално ставиле рака врз судството. Мислам дека и каков доказ ќе ни останува за тоа ќе ни кажа да. Предлогот за ветинг мислам дека повеќе е блеф. Не е блеф. Бидејќи, знаете, што ќе ветингуваме ние кога прво самиот избор на судиите и самата поставеност на академијата судии и обвинители не е како што треба. Таа е под апсолутно политичка власт, односно влијание. И таму кој е на власт, тој внесува учесници на таа академија, после тоа се оние дали нужни кандидати за судии и обвинители. По нас треба да се преслика американскиот модел и да се избираат со право на повикување на доживотна судска функција од страна на граѓаните. Че граѓаните да избираат суди на доживотна функција со право на повикување, доколку нели има низа образложение за тоа или граѓанска инициатива помине референдумски, и при тоа политичките партии ќе имаат кривична одговорност кога се замешаат во тој избор. Мислам дека граѓаните ќе одадат најдобриот суд да ги изберат судии кои сепак ќе имаат еден легитимитет и кредибилитет во иднина да се носат со предизвикот и ова забелешко ДЕУ веќе еднаш да ја тргнеме. Добро, а ВМРО ДПМН дојде на власт на крилата на незадоволството на граѓаните, највеќе поради криминалот и корупцијата. Токму од ВМРО ДПМН многу често велеа дека има криминал во депски размери и многу често се посочуваше дека тоа се луѓе близки до ДУИ. Да, криминалот епски размери, до вчера беше и коридорот Бехтел и НК, буквално цитирам, вака беше тој коридор наречен или тој проект наречен и од председател, сегашниот председател на владата и од пратениците на ВМРО за време кога се ги гласавме законите за Бехтел и НК, но од вчера гледаме дека тоа не било криминал, значи проект со криминалот епски размери, туку стратешки проект кој што ќе поврзува две НАТО земји. Јас мислам дека со вакви големи етикетирања на проектите не треба да брзиме, особено ние како политичари, бидејќи има некоја сила нашиот збор. И јас сум силно убедена дека во најголем број случај од ВМРО, како што се изменија став за коридорот 8, ќе изменат став и за другите. Инаку тие сега ја имаат целата власт, слободно нека терат и нека откриват, ама не само на ниво на зборови, јавни настапи на политичари, бидејќи тоа веќе не е сериозно, нека откриваат, нека детектираат, нека осудуваат, нека има
и судски пресуди на крајот, ама тоа да биде аргументирано. Бидејќи веќе и мислам дека и ВМРО треба да излезе од предизборната кампања, веќе не е предизборна кампања, веќе не се 100 дена власт, сега веќе треба посериозно да ги фаќаат работите за да бидат на вистина и да ги оправдат тие гласови што ги зеда од особено од македонскиот електорат. Добро, ако сега во хипотетичко сценарио, не ќе да преудицирам, ако во оваа борба против криминалот се додеде до некои високи луѓе во раководството на ДУИ, ако се докаже криминал, дали тоа ќе биде повод, бидејќи наративот што сега го гледаме е дека овие радикални изјави што доаѓаат од ДУИ, ќе зборуваме после за нив зошто радикални, се практично велат страв од дека некој таму луѓе конечно ќе ги стигне правдата. Не, се согласувате вие со тоа? Јас мислам дека да имаше нешто веќе ќе беше објавено, ако мислиме на највисоките функционери и на тоа што се цело време и за време на предизборието и за време на кампањата и за време на 100 дена се атакираше ДУИ со највисоките функционери. Јас мислам дека господинот Мицковски не е баш така дружелјубив кон челниците на ДУИ, па ќе ги скриеше досега. Институциите исто така можат слободно, ако можеше Уставниот суд да го тргне идентификација, значи етничката идентификација на граѓаните, јас мислам дека другите судови, јавното обвинителство, веќе требаше да имаат нешто конкретно со докази аргументирано, за да излеземе од оваа фарса на јавни озборувања и јавни етикетирања на луѓето. Значи, мала речи, верувајте, сите се спокојни, никој не се грижи за дека може ќе биде протестиран. Ако има, нека излезат. Верувајте, и ние во мала речица сме заинтересирани овие јавни озборувања да се тргнат, нека има аргументирано, луѓето треба да сносат одговорност, секоја јавна функција сноси одговорност и затоа треба да бидеш при себе и да знаеш како работиш, ама вака генералното етикетирање на ДУИ, мислам дека не е во ред и еве повикувам што побрзо да видат што има за да можеме и ние да функционираме понатаму нормално, бидејќи во ДУИ не е партија на криминалци, ДУИ е најголема политичка партија која што во секој момент во Северна Македонија има над 100.000 гласови, минимум 100.000 гласови на еден електорат кој што е некаде околу 200.000, и тоа покажува дека ние имаме поддршка кај народот и со ваквите јавни етикетирања не знам дали ни прават ќар, дали имаме ќар или имаме или спротивно. Нема лош или добар пиер, пиер е пиер. Благодарам. Да. Јас се согласувам со констатацијата на господата Зендели дека владата не треба да зборува, сега треба да действува. Меѓутоа, од друга пак страна е пеколно тешко да се борите против криминал и корупција кога главниот обвинител за организиран криминал и корупција е активист на ДУИ. Он е семеен човек од Кичевско, семеено близок човек со лидерот на ДУИ Ахмети. Видовме ни за слики, но со неговиот брат, внук и така натака. И прогонот сепак треба да го водат надлежните органи. Да не ме разберете погрешно, не ги иземам одговорност МВР, финансиска полиција, разузнавање и така натака, кои имаат надлежности во областта и може да се работат, доста работи. Меѓутоа, без обвинителство, ништо од тие постапки. И затоа беше исклучително важно да се распушти Советот на обвинители и да се направи реизбор на обвинителите, особено да се направи драстична, радикална промена во структурата на јавното обвинителство за сериозен криминал и корупција. Јас се надевам дека ќе се направи. Даваме подршка. Ама толку велите, јас се надевам дека ќе се направи, тоа упривод, значи јас се надевам дека некогаш во оваа држава ќе расчисти со криминалот и корупцијата. За жал, нашето влијание е ограничено како политичка партија. Ние како македонски концепт даваме подршка за подинамично работење и подинамично одвивање на процесите, вклучително и овој процес за
длабоки реформи во јавното обвинителство. Она кој го имавме во владина програма и договорено пред изборите беше тоа да се направи. И се надевам дека никој нема да ретерира од владината коалиција и дека тоа част поскоро ќе се... Еве да искористам вашата емисија да апелирам баки преку јавност, а секако го кажувам тоа во нашите комуникации интерни, дека тоа треба да го направиме част поскоро. Да, јавноста ништо не може да направи, вие можете, повелете? Да, сега јас гледам дека повторно се вртиме околу името на Ислам Абази, јавниот обвинител за гонење на организиран криминал и корупција. Викате дека тој е од зајас, слики нешто приватни со внук или брат на нашиот лидер. Меѓутоа, Ислам Абази, јас колку што памтам пред околу 2 години, ако не точно, таман, точно 2 години, беше избран со непосредно гласање на сите обвинители. Сега, тие обвинители кои што гласаа за Ислам Абази, нели се обвинители на оваа држава? Да, да, го знам. Тој има поддршка, значи, не сакам јавноста да стекне печаток дека Ислам Абази да. Е таму затоа што е комшија или не знам што на Али Ахмеди. Ислам Абази, постапката за избор на Ислам Абази беше постапката како што е пропишано во закон. Тој доби на тие избори, имаше и против кандидати, доби на тие избори е и е во тоа место каде што е. Исто така, Ислам Абази, која се кандидирал, веројатно таму има некој совет кој што утврдува дали ги исполнува условите, ги исполнил сите услови. Се, ако една слика од порано, од, не знам, со некој од политичките лидери е пречка или ви пречи, јас навистина не знам што да ви кажам. Ние сме мала земја, тој е од зајас, меѓутоа тој ги помина сите постапки за да биде во тоа позиција. Ако викате дека треба да има реизбор на судскиот совет и на советот за јавни обвинители, по која постапка ќе се избираат новите членови, на пример на судскиот совет или на советот на јавни обвинители? По некоја законска постапка. И каде како гарантирате дека таа постапка ќе биде како што се избрал Ислам Абази, ама ќе биде постапка која што ќе биде фер, коректна, праведна и така натаму. Значи, нема логика. Ако можеме да го напаѓаме Ислам Абази, кој што ги ја поминал таа процедура, зошто да веруваме дека вие ќе направите нешто поинаку? Околу постапката за изборот на Абази за обвинител ми е прилично позната, особено начинот на кој ги доби гласовите во Штип, Струмица и така натака обвинителствата. На кој начин ги доби? Но тоа ќе остане во делот на истрагите за неговиот избор. Има некаква истрага? И учеството на Струмичкиот клан. Богојевски стејат, само ве молам. Епа, има некаква истрага и кажете ни на каков начин, ако знаете, ќе го исто како тоа со криминалот на Дуј. Не е моје да бидам подпарол на истражни органи, нели? Јас како политичар можам само да кажам што ние како може да кажете по јавен добрен глас да се иницираме. Ова е исто како Боговецкиот криминал на Дуј, кој што не е исто. Посебно е важно тоа што не треба да се задржуваме само на името на Ислам Абази. Ама, ние имаме десетици обвинители. Да сме коректни, јас ве слушам. Кои се партиски кадри на други? Не, вие со него се патите. Е, само да завршам, да ми дозволите. Значи, не се... Ви слушам, вас занимателно. Само да дозволите. Значи, не се држате само за едно име. Ама вие го спомнавте, господине. Проблемот е и системски. Вие го спомнавте. И одличностите кои го држат. Не со име и презиме, го спомнавте како функција. Затоа се задржив на неговото име. Инаку... Да, значи, да. Околу начинот на избор, јас се согласувам дека е дефектен, дека дозволува да има влијание политичко врз него, врз тој процес, и повторно ќе речам дека мора да поминат работите на сфилте на граѓаните. И мора и обвинителите да бидат избрани од граѓаните. На ваков или на ваков значи да поминат еден граѓански филтер. Добро. Вака како што се движи работата, ќе испаднат кланови во обвинителството, кои меѓу себе ќе се избираат. И они вешо ќе се реизбираат. И ќе станат господари на правдата и судбината на граѓаните во земјата. Добро, менуваме тема. Еве полека да речеме да има печаток дека се окрупнуваат твоите политички субјекти околу идејата за внесување на бугарите во уставот, меѓутоа со одложено дејство. Вчера од ова студио и претседателката на ЛДП кажа дека тоа за нив е прифатливо. Дали според вас како партија тоа би можело да биде некако решение? Ако припати... Наднационален решение на кој што ќе се обединиме сите позади него. Ние како партија сме ја изгласале и рамката
во јули 2022 година. Сме имале министер за надворешни работи, кој што беше како главен преговарач или меѓу главните преговарачи за таа рамка, и сме заинтересирани за решение. Ако прифати Европската Унија да бидат бугарите внесени со одложено дејство, нормално дека ќе ја поддржиме таа идеја. А предходно како позиција државна, кога ќе настапуваат нашите власти пред Европската Унија да кажат, пријатели, ова е тоа што ние сега можеме да го направиме, внесување на бугарите позади, по внесувањето, овие партии застана позади ова. Дали ДУИ би била една од таа партија? Јас колку што следам, а следам доволно, релативно добро, ова понуда е испратена до Европската Унија и таа понуда е одбиена. Се надевам дека ќе има некој нови, не знам, услови, предуслови и да се прифати, но колку што јас сум информирана, не се согласуваат за измена на преговарачката рамка. Дали ДУИ би се согласила? Да, да. Целта е да се, да одиме напред, да го фатиме чекорот со Албанија, да не се делиме од пакетот и да останеме назад со Косово, со Босна и Херцеговина. Акција за да не испадне дека лошо сум ве сфатил, а велите дека ДУИ би застанал позади овој предлог по кој што позади кој се застана повеќе партии за уставни измени со одложено дејство? Како наша позиција државна? Ние, колку што имам информација, ние сме, имаме, значи, фидбек од Европската Унија дека преговарачката рамка не смее да се менува. И сега, ако успеваат да ги убедат во Европската Унија 27 земји со одложено дејство, јас мислам, иако не е разговарано за оваа тема во партија, јас мислам дека ние ќе се согласуваме само да има уставни измени и да ги отвориме кластерите со Европската Унија. Бугарски, вие сте за вакво решение или да го раскинеме договорот со Бугарија, како што пишувате на социјалните мрежи? Видете, и 100 стапа по туѓ грб не бават. Вака како што е поставена преговарачката рамка, цената за влез во Европска Унија ќе ја платиме само ние, етничките македонци. Етничките албанци си се комодни по тоа прашање, бидејќи таа рамка не ги задира нивните етнички идентитетски прашања и така натака. И мислам дека во тој поглед треба, за да изградиме или да ја вратиме меѓуетничката доверба во земјава, токму етничките албанци, не само политичарите, и интелектуалци, и активисти, сите бранши, да застанат цврсто зад македонската страна, за да докажеме дека ние сме апсолутно едногласно согласни за влез во Европската Унија, меѓутоа не на начин на кој се поведуваат правата на било кој граѓани од нашата држава, во случајов најповредени, најпонижени сме етничките македонци. Преговарачката рамка, како таква, е рамка која ја прифати пред се министерот за надворешни работи Бујар Османи, заедно со Бојан Маричич и премиерот Ковачевски, и они внесува протоколите прилог кон бугарскиот договор, кои тотално загубуваат надвор и од договорот, и од таа рамка бугарска, значи комплетно ги внесува историските идентитетски прашања во преговарачката рамка на ЕУ. Да, тоа го знаем. Прашањето ми сега, што понатаму? Сега, што понатаму? Република Бугарија едностранно го раскина договорот со меморандумот, со кој ги извести Европа и нас, дека излегуваат надвор од договорот. Ние само треба тоа да го констатираме, дека договорот е раскинат, и треба само ЕУ да известиме дека тој договор веќе не е целисходен, да остане дел од преговарачката рамка и да побараме формално да бидат исфрлени тие одредби од преговарачката рамка во врска со бугарскиот договор и тие протоколи. А со Република Бугарија апсолутно ќе имаме отворено прашање кое треба да го решаваме понатаму. Ние како решение го гледаме граѓанскиот устав. И тука мислам дека треба најголема поддршка да добиеме од етничките албанци, кои ќе добијат остварување на далеку по-големи етнички права од оно што ги пишува, например, дел од рамковниот договор. Например, со граѓанскиот устав ќе исчезнат квотите, ќе исчезнат 20%, ќе исчезнат ограничувања територијални. Сите ќе имаме право слободно, индивидуално користиме своја етничко знаме. Да не ги коментирам знамењата, формата, нивна ќе коментираме во друга емисија. Сите ќе имаме право да користиме мајчин јазик како индивидуалци со републиката во секој ниво. Добро, тоа сте го зборувале многу пати. И се она што значи тој граѓански устав, не само на етничките албанци, на сите етнички заедници ќе ги
подобри правата, меѓутоа ќе го заштити дигнитетот и достоинството на насетничките македонци и нема да се остави простор понатаму држави како Република Бугарија да продолжат со нивните сони што 19 век. Чи целта е да излеземе од кавгите балкански од 19 век и веќе конечно еднаш да живееме нормален европски 21 век. Значи, јас би апелирал, имаме представничка на ДУИ тука и до другите албански партии, време е, јас барам и од председателката Силјановска последниве две недели веќе и активно да разговараме на таа тема, да формира како председател на Република, мислам дека и е местото, е на експертска група, која ќе го отвори, ќе отвори дискусијата прво во јавност, официјално за граѓански устав. Јас сум подготвен да го елаборираме нашиот предлог на преамбула и понатаму да да тој процес го разгледаме како едно дополнително можно решение на ова што не држи сега во статус кво. Тешко остварливо во однос на албанците. Граѓански устав. Тешко остварливо затоа што не се согласуваме со граѓанскиот концепт. Ние со квот, без квоти, на пример, сме биле во многу полоша позиција и во јавната администрација и по приемот на факултетите во на Скопскиот универзитет во времето кога немаше други. Значи ние знаеме како е да се функционира во ова држава. Квоти имаше Југославија време. Без квоти. Секогаш имаше квоти на УКИ. Со квоти позицијата на албанците малку се подобри, меѓутоа со правичната и соодветната еднаквост, со тие квоти од Југославија, еве, процентот на албанците во јавните институции во Македонија беше 2%. Присуството, значи. Не се согласувам дека тоа точна бројка. Да, па има статистика. Меѓутоа, вие инсистирате да се на етнички трла. Ние инсистираме и Македонија да остане во 19 век. Не, никако. Напротив, ние инсистираме на почитување на Охридскиот договор и во сите делови. Во сите. И во делот на јазикот, и во делот на правичната и соодветната застапеност, и во делот на знамињата. Дали, и така спогледувате Охридскиот договор? Да. Дали инсистирате на спроведување на овите одреби за враќање на раселените, внатрешно раселените македонци. Да. Вак изгледаат нивните куќи во Арачиново. Да ви покажам како изгледаат... Од кога се овие фотографии? Православните, од преславната недела. Како изгледаат православните гробишта во Арачиново? Ова го направи, ова е Охридскиот договор? Не е тоа. Ова е спроведување на Охридскиот договор? Не, не, не. Масовно изселување на македонците и уништување на нивниот личен имот, Раселените лица ги имаат сите услови да се вратат во Арачиново. Тоа е европско поведение на Европскиот фронт? Не, не, може. Раселените лица од Арачиново ги има сите услови да се вратат во Арачиново, но не сакаа да се вратат. Јас не знам од каде и дали колку се веродостојни тие слики, сега не можам куќа да се Раселен Македонец. Не можам таква куќа, можеш да најдеш Арачиново. На секаде. Има еве ви како комшиите албанци градат нови куќи во дворовите на етничките македонци. Мислам, не знам колку се веродостојни тие слики. Јас стојам за нив. Јас не знам, сега не знам колку се веродостојни, меѓутоа еве ако веќе лица од Арачиново има услови, имаше на рамковен договор, јас инсистирам да се вратат во Арачиново, тоа што не сака е друга работа. Дали рамковниот договор дозволува пеење на албанската химна на митинзи на ДУИ? Зошто ви смета толку пеењето на албанската химна? Не, не ми смета, прашувам дали е согласно устав и согласно. Нели имаме слобода на говор, слобода на говор, јавно изразување. Тоа е официјално. Зошто толку непочитување на државната химна каде што сте државјани? Бидејќи, знаете зошто? Бидејќи таа државна химна не содржи ни а од албанците, е сосема. Не, тоа е друго прашање. Етничко македонско, не е друго прашање. Не е друго прашање. Се ако не ти е, ако не оди по твојата теза е друго прашање. Еве јас ќе ти кажувам зошто ја пеем албанската химна. Согласно Охридски договор тоа? Зошто државната химна нема ни а од албанците, а албанската химна ја содржи сето тоа што е албанско. На знамето на друга држава е согласно Охридски договор? Да. Без користење на македонското знаме, национално. Каде е користено само албанското знаме? Знаете законот за употреба. Да, каде за каде на по приватни свадби мислите или по институции? Не, по институции не е така. По институции не, еве сега ако сакаш ќе одиме седиштето на ДУИ, кое што мислите дека е најголем најмногу ги шири овие. На влезот на зајас. Ама добро сега.
да одиме по ред. Ако сакаш од овде ќе одиме во седиштето на Дуј во Мала Речица, ќе гледаш колку знамења има и дали е и државното знаме на Македонија. Е и албанското знаме, ама стои и државното знаме на Македонија. Ќе ти раскажам слика која што ја имам од тоа седиште веднаш после емисијата. Еве тоа непочитување на националното знаме македонско согласно Охридски договор? Ама по приватници, за приватници ли мислите или за законот за јазици? Че, ама не, ама сега знаме или јазик? Зашто сакаш? Ќе одиме и на јазик. Не, ама чекај сега. Ајде да останеме кај знамињата. Ова е ваша. Кажа, ама е, па, ама добро, ама граѓаните... поставуваш прашање и не слушаш одговор. Еве јас. Крајот ти е. Говорите одеднаш нема да се слушнаме. Да, еден поред. Крајот ти беше користење без користење на албанското без македонското. Да, цела Македонија. Јас те прашувам. Кажу живеат албанци. Не, по приватни цели или по јавни институции? И институции приватни. За институции не се согласувам, а за приватни и за приватни, мислам дека тоа е лична определба и желба на секоја индивидуа. Не може ни приватно се употребува на лични желби. Има правило на употреба на знаме. Па ние сме гинеле за тоа знаме и за време на Југославија. Како ќе не? За знамето на албанците. Пошто тоа не е знаме на Албанија, тоа е знаме на албанците. Не е знаме на Албанија. Тоа е знаме на Византија. Не сум грешка, ти ќе ми кажуваш мене за знамето, за моето знаме. Не е на албанците. Тоа е знаме на албанците. Не, тоа е на Скендербег, знаме на Византија. Тоа потекнува од Скендербег, убаво што го знаеш, но е знаме, обединувачко знаме на албанците, од овде па до Америка да одиш по приватни кучи на албанците, ќе го најдеш тоа знаме и тоа не треба да ти пречи. Не, во присуство на американското. По приватни домови, не знам дали ја ќе ве повикам, заедно ќе се прошетаме низ Западна Македонија и ќе ги броиме албанските знамења каде што стојат без македонско знаме. По јавни институции зборувате или по кај сака да ги се прошетаме? Ама и тоа што ќе евидентираме, ќе јавиме. На толку места го најавме тоа. Океј, сега ќе се вртите во круг. А Богоевски, се извинувам малку сега. Вие во ова студија неколку пати кажав, тај сега ќе се вратиме на јазикот. Правеле, апсолутно не ги амнестираме, меѓутоа моментално со опозиција таму ќе бидат. Кажавте во ова студија дека низет меѓутоа многу брзо ќе му се досади да биде Артан Груби 2. Да. Му се досади? Видете, не знам зошто, еве, и Ду имаме тука представник, убаво некоја ќе да излеземе со Влен, не знам зошто албанците имаат потреба помеѓу нив, посебно политичарите, за граѓаните не зборувам, политичарите имаат потреба помеѓу нив да се докажуваат кој од кого е поголем албанец. Ја не мислам, не знам што комплекс е тоа. Тој комплекс... Вие не ги прифаќате уставните измени од тој комплекс? Не. И ја блокиравте државата од тој комплекс? Комплекс го имам забележано и ке бугарите. За... И они се докажуваат кој кога поголем бугар. Ајде сега за прашање. Ние имаме друг комплекс. Не, мислам, сега не е во ред за се да се виновни албанците, политичарите албанци во овој случај, не народот, да бидеме... Ќе ве молам да бидеме академски. Важи, само не ги менувајте. И двајцата сме академски, универзитетски професори. Да не ги менувате, пошто одите од тема во тема, баш ми е интересно ова. Ајде. Значи, потребата од докажување кој од кого поголем албанец е воопшто не дава дополнителна вредност во нашата коалиција. Ниту на владата, ниту на обшеството.